И покрај почетниот скептицизам на јавноста, Европа е пред воведување на новата класа возила со прифатлива цена. Новите правила за нив, кои ќе бидат представени на почетокот на идниот месец, треба да овозможат и стимулираат развој на пристапни, но потполно употребливи автомобили без емисии за секојдневни потреби, според барањата на тукашните возачи. Иако инспирирани од јапонските кеи возила, за нив се споменува максимална должина од 4,2 метри и цена помеѓу 15 и 20 илјади евра. Со тоа тие не би биле комбинација меѓу квадрициклите, односно микроавтомобилите, туку доста блиску до стандардните возила, од кои сепак ќе се разликуваат според полабавите безбедносни критериуми што треба да ги исполнат. Бидејќи се замислени пред се за градска употреба, тоа не би претставувало некоја посериозна препрека која ќе ги одвратува купувачите, а истовремено би се дало и силен импулс на производителите на возила, во чии планови сѐ почесто се споменуваат затворање на фабриките. Но без дискусија, главна замисла за сето ова е да се овозможи европската автоиндустрија да стане поконкурентна и поотпорна на кинеската инвазија.